ние реално немаме друг начин освен да обезбедиме средства. Зошто го велам ова? Мене ми е навистина тажна сликата кога ќе се сетам дека во минатото било која институција од културата имала доволно средства да си ја работи својата програма и да ги искористува своите капацитети кои што ги има. Исто како што е и денес во МНТ, и во опера и балет, и во другите институции, над 40, 50, 60 до 70% доаѓаме со намалување на буџетот. Но бидејќи тоа е системско намалување, не е едногодишно, па да речете ќе се вратиме за една година назад повторно на истите стази, ова е системско уништување, сега ние системски ќе мора повторно да ги враќаме институциите на здрави нозе. Но од друга страна пак сум среќен што во 2009 година се направени тие депоа толку професионално и што се одржувани до ден денес и што нема потреба за дополнителни интервенции. Она што за мене ќе биде предизвик, претпоставувам и за владата и за директорот на Кинотека, а тоа се хавзи пашините конаци, за кои што во 2016 година имаме платено 130.000 евра за проект, имаме готов, одличен проект, веројатно со мала ревизија, бидејќи ревидирање, бидејќи се поминати неколку години, ќе го испрезентираме пред владата и ќе видиме кои ќе бидат следните чекори, бидејќи таму ни е светското наследство во кинематографијата и се чува во несоодветни услови. Се надевам дека за брзо време ќе имаме и од тоа некаков резултат.